Значи вечерва пак кино ди брак. Мисли Що правиш ти? Нищо. Си одам. Ешим. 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 Извади го той пърстен. Пърстен ме разбра. Не за тебе. Нема да го вземаш. Да не го взема, ма. Колко години ние сме заедно? Защо овој пръстен аз да не го ставам на пръст? Врати ми го тоа веднаш. Пушти ме. Овој пръстен мене ми припадја. Извади го ти велам. Пушти ме ти велам. Пушти ме. Ова сама си го бараше и немој да ме обвинуваш. Не може. Моето бебе. Селим, веднаш. Однеси ме на доктор. Веднаш, помогни ми. Те молам, Селим. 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 Кажи ми, колко ќе трае терапијата? Тешко е да бидам точен. Затоа што туморот е на многу ризично место. Не можеме патолошки да го испитаме. Но според пе извештаите, има лош карактер. Што зборува? Што значи тоа сега? Веднаш ќе почнеме со радиотерапија. Во зависност од реакцијата на твоето тело, ќе видиме колку долго ќе трае. Дали ќе треба да лежам во болница? За сега нема потреба. Добро. Не сакам никој од моите да знае за ова. Доволна им беше маката што досега ја нанесов. Но вакво нешто не ќе можеш да го скриеш од нив. Телесна терапија. Ке ти треба подршка од твоето семејство. Не сакам и нив да ги обтеретувам. Види, Лейла. И колку да не сакаш, тие сепак ја разберат. Терапијата има пропратни влијанија. Лудост е ако сакаш да скриеш. Добро, зошто не ме оперираш? Туморот се наоѓа на ризично место. Операцијата може да биде неуспешна. Можно е да имаш проблеми со видот и слухот. Може да останеш неподвижна. Операцијата е последно решение. Јас во овој стадиум предлагам терапијата да биде со други методи. Бора, дали ке ми кажеш отворено? Колку е лошо? Ке направиме се што можеме. Боже мој, толку ли е лошо? Дури не можеш ни да ми кажеш. Доктор Özgü Deniz. Доктор Özgü Deniz. 300 кино од одеја бекленјорсу. Здраво, докторе. Здраво. Не знам дали се сеќавате. Вчера разговаравме. Сакав да прашам за состојбата на Лейла Хисарли. Сестро ме беше, нели? Господја Лейла не е веќе мој пациент. Не е ваш пациент? Незината состојба бара да биде лечена од специјалист. Нашиот неврохирург Бора Арикан се грижи за неа. Бора Арикан? И гледа го познавате. Да. Кабинетот му е веднаш тука. Ви благодарам. Нема на што. Поминаа многу години. Мислев дека нема да ме препознаеш. Те изненадев, нели? Нека е со помин. Што ти е ова? Мала незгода. Повели, седни. Благодарам. Знаеш ли дека воопшто не си изменет? Се изненадив кога те видов. Но уште повеќе се изненадив кога ја видов Лейла кога доаѓа сама. Сама ли дојде? Мислам дека се обидува да сокрие од вас. А во овој
период највеќе ѝ е потребна подршка. Што кажуваш, Бора? Што ѝ е налила? Џихан, би сакал да е добро, но не е така. Бора, што значи сега ова? Во мозокот на Лейла се формираат клетки. Местото е ризично за хирушки зафат. Веднаш треба да почне со терапија. Не те разбирам ништо. Значи ли тоа дека има рак? Изгледа има тумор, но патолошки не можеме да го анализираме. За жал, состојбата не изгледа добро. Но нема да умре, нели? Ке направам се што е можно. Јас незе не смеам да изгубам. Согласен сум на се. Таа мора да биде жива, Бора. Мора да живе, Бора. Разбираш ли? Мора да живе. Мораш да бидеш силен. Среќата што ја заслужуваме е пред нас. Сакам со тебе да спием. Да се будиме заедно. Да го поминам секој свој миг со тебе. Секако, за тоа ти треба да се согласиш. Омажи се за мене, Асуман. Дозволи ми од тебе да направам најсрекна жена на овој свет. Значи, си било вистина. Не ранимај кој ден. Овој пат не сакам да слушнам негативен одговор. Пушти ја, мајка ми! Хајати? Оди си од нашата куќа! Хајати! Тебе не те сакам! Остави ја, мајка ми, на мира! Чекай, синко! Ми, си фр... Не разбираш ли дека таа не те сака? Не те сакаме ниту ние! Оди си од овде! Синко, чекай! Чекай! Ние не те сакаме тебе! Пушти ме, пушти ме! Вие мене ми излажавте! Почнува да ми се гади од вас двајцата! Синко, Хајати! Хајати, чекай! Хајати! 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 Синко! Хајати! Каде си? Хајати! Морам да му се јавам на Мендерес. Како се Лейла и внукот? Неколку дена се немаме видено. Мислам дека Лейла е оптоварена со нешто. Чувствувам како да се удалечува од мене. Кога последен пат ве видов, немаше никаков проблем. Мислам дека не се работи за нас. Сигурно е нешто друго. Жените се такви. Знаат да се разгалуваат. Не можеш да дознаеш ништо од нив ако постојано не трчаш по нив. Аман, слушај ги советите на татко ти. Бидејќи тој е специјалист за жени. Господе Боже... Нека. Утре ќе одам во стакленикот да зборувам со нејзе. Разговорот е најдобар лек за недоразбирањата. Добро ќе ви дојде. Може би е Лейла. Леле, како да ме слушна. Асумане. Дај Боже да е за добро. Ало, Асуман? Тргнувај да не губиме време. Здраво, Мендерес. Хајати, може би ќе дојде кај тебе. Заедно ли сте? Ке го донесеш ти? Не, тој е сам. Знаеш ли колку е часот, Асуман? Знам. Ние се каравме затоа. Асуман, не должи, кажи што се случи. Зошто е Хајати сам сега во ова време? Ние малку се расправавме и затоа избега. Се убедов, ама не можам да кажам, мило моја.
Не можев да им кажам дека може би ќе умрам кога тие гледаа во мене и фантазираа за мојата иднина. Не можам. Толку е тешко тоа што ќе ги уништам кога ќе им кажам. Особено дедо ти, тој не ќе може да издржи. Не знам што да правам, мами, но навистина не знам. Кој има таму? Прашав, кој е таму? Го нема и го нема. Хајати никаде го нема. Што ако детето си наштети? Јас сум виновна. Не се обвинувај себе си. Хајати не е мало дете. Во тоа е проблемот. Тој порасна. Реакциите му се бурни. Се плашам за него. Тој не го познава Истанбул. Но не грижи се. Ке се смири и ке оди кај татко му. Камо да е така? Зехра остана сама. Хајде да влеземе внатре. Може би и Хајати е веќе вратен. Да, добро. Излезе да те видам кој си. Јас сум Дадолела. Хајати. Се извинувам што така ти сплашив, Дадолела. Душо моја, што бараш ти овде? Немав каде да одам на друго место. Што значи сега ова? Да не се случи нешто? Нема ништо. Па нели сме ние пријатели? Ајде да видиме. Кажи ми што те мачи. Со Зехра бевме кај мајка ми. Тој човек пак дојде. Ти мене ми излажаа. Тој не бил само пријател на мајка ми. Само момент, прво смири се. А, навистина ме збуни, јас ништо не разбрав. Тој сели ми купил прстен на мајка ми. Го видов. Тој е бак на мајка ми, а јас побегнав од дома. Знаат ли дека тука ќе дојдеш? Чекај да им се јавам, да не се грижат. Те молам, јаве му се само на татко ми. Разбирам, газда, само кај татко ти. Но немој да кажу што се случи. Кажи му дека сум дошла да го видам Топрак. Договорено. Кажи ни, синко, што се случило? Зошто детето избегало од дома? Не знам, тато. Асума не рече дека се расправале. Е, тогаш сигурно доаѓа на ом. Каде може да оди? Не можам да чекам. Одам да го барам. А? Дај Боже да е добра вест. Дај Боже. Лейла? Мендерес, погоди кој е покрај мене. Зафатен сум сега, душо. Ке ти се јавам подоцна. Слушај ме, Хајати е тука. Хајати? Во вашата куќа? Не, не, ние сме во стакленикот. Предпоставил дека сум тука и дошол да се го види брат му. Ти се јавив за да не се грижите. Хајати отишол во стакленикот на Лейла. Фала му на Бога. Добро, душо. Јас веднаш доаѓам таму. Добра. Што бара палавкото во оранжеријата на Лейла? Отишол да си го види братот. Е, па да ни се јавеше. Прилично се загриживме. Тато, нели разбра? Тоа е само изговор. Ке дознаам што го мачи, кога ќе бидам таму. Ај... Лейла, многу си исплаши кога мене ме виде. Беше многу смешна. А, значи така. Сакаше да ми исплашиш, а? Е, ке видиш ти после ова, Хајати. Од каде да знам дека толку многу ке си исплашиш? Очите волго ти се отворија. Ке видиш ти. Порано или подоцна јас ке ти се осветам. Така ли е, мајке? И ни еден ден ке го ти.
Во темница ќе излезам пред него и јас ќе го исплашам. Се забавувате без мене, а? Тато, кога дојде ти? Добре дојде, Мендерас. Гледам, добро се служувате. Зошто да кријам? Ви завидувам малку. Ние сме расположени, татанце. Братчето дошло да се го види братчето. Добро си направил, синко. Дали кажа на мајка ти да не се загрижи? Да не ја известуваме, па јас не сум дете. Да ја јавиме. Да не се загрижи таа. Ајде, Хајате, додека татко ти се јавува на мајка ти, помогни ми. Добро тогаш да доледам. Што да направам? Земи ги тацната и чашата и дојди да ја средиме кујната. Кога ќе дојде брат ми, мамо? Каде е тој? Не грижи се, Зехра. Помалку ќе дојде. Јас тебе не те прашав ништо. Заради тебе, брат ми, си отида. Мендересе, што да му кажам? Може би отиден кајнив. Се јавува да ти каже. Можно е. Мендерес? Го најдов Хајати, Асуман. Му благодарам на Бога. Како е? Добар е? Добро е. Ти јавувам да не се грижиш. Дома ли дојде? Не. Вие каде сте? Син ми вечер ќе остане со мене. Ова, дали Хајати нешто ти кажа? Не. Ти ќе ми кажеш што се случило помеѓу вас, а не Хајати. Кажи му на Хајати дека многу го сакам. Добро, ќе му кажам. Нема проблем, нели? Асуман ништо не ми кажа. Но не е тешко да се предпостави што се има случено. Тато, вечеров ќе спијам кај вас. Не сакам пак да одам таму. Ајде да одиме. Прво вас ќе ве оставам. Нема потреба, јас сум со автомобил. Заедно ќе си одиме. Мислиш, не приметувам? Неколку дена бегаш од мене. Од каде го измисли ова? Сите се против мене. Само ти ми даваш сила. Без тебе некако се ми е потешко. Ми не достигаат твоите очи, твојот глас, твојата смиреност. Те молам, не ми го скратувај тоа. Добро, во ред. Одам да се подготвам. Види, тато. Ајде сега, да се подготвиме. Така, дојди вамо. Пораснал, брати, а? Така, ајде и другата нога. Браво, дај ми го сега ми. Ете така, држи го сега. Полека, полека. Се облековме. Браво. Ајде, господо, нема ли да одиме? Хајати, ти оди со Лейла. Јас ќе го земам брачот. Татичко. Добро си да долила? Ништо не ми е душо. Хајати, ајде отвори ја вратата. Опа. Татко ми. Мамино, доцна е веќе. Ај, мене не ми е добро. Што ми е, Гајла? И јас сакам да одам кај татко ми. Не сакам да останам овда. Однеси ме и мене. Мамино, те молам. Многу ме растажуваш. Што и да направам, не оди. На крајот јас сум крива. Гледаш? Ми се досади веќе.
Децата не сакаа да останат со мене. Јас не сум добра мајка. Престани да се обвинуваш. Ти си добра мајка. Така ли? Тогаш зошто не се срекни покрај мене? Ке дојдеш пак да не посетиш, не? Секако дека ке дојдам. Ти благодарам, Дадолила. Запомни, пријателите се потребни за вакви денови. Еве сега, оди кај мама, синко. Не знам што те мачи, Лейла, но тешко ми паѓа кога гледам дека си тажна, а не можам да помогнам. Не, не сум тажна. Токму напротив, срекна сум кога гледаш во мене. Ве сакам и двајцата. И тоа многу ве сакам. Ајде влезете, ќе настинете. Лила? Лила? Дадо Лила? Душо, што ти е? Хајде, побрзај, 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 ме интерес. Не ги отвара очите. Отвори ја вратата. Душо. Што е, Душо? Ме интерес. Што ми се случи? Ке ти помине, Душо. Земи го, брат ти. Оди, зазвони. Господине Баки. Дај Боже да е зарно. Дадо, што ти? Лейла, што ти се случи, ќерко? Се онесвести, тато. Паднаа заедно со Тобрак. Што? Лиле Боже. Дојдете, седнете тука. Јас сум добра. Што ти се случува, тебе, ќерко? Мендерес, веднаш да ја однесеме во болница. Ви реков, добро ми е. Да повикаме доктор дома. Ама не ми е ништо. Боже, боже, што се случува со тебе, ќерко? Да те намачкаме со колонска вода, да те освежиме. Тато, добра ли си? Уште првиот ден побегна од дома. Што ќе правам јас? Децата реагираат на мојата близкост кон тебе. Асуман, сето ова ќе помине. Ти реков дека времето лечи се. Ќе видиш. Ке се навикнат на нашата врска. Јасно е дека тоа нема да биде толку лесно. Ете и самиот виде. Само што го видува прстено се случи се тоа. А што ќе биде ако го ставам на прст? Мораме да бидеме силни. Ако дозволиме со овакви случки да не разделат, тогаш никогаш нема да не прифатат. Со сила не бива убави населим. Јас не можам да ги лутам децата. Разбери дека не можам тоа ним да им го сторам. Не можам. Сега, те молам, оди си и земи го прстенот. Во ред, Асуман. Нека биде како што сакаш. Јас ќе чекам. Но прстенов, нека остане кај тебе.
мокрето нека е. Што ме така, време е да преминам на планот Б. И вам ќе ви е потешко, господи Асуман. Утре наутро ќе одиме право на доктор. Ова вака не оди. Цел ден ништо не јадев. Се занесо во работата. Неверојатно ми паднал притисокот. На вистина. Јас мислам дека ова не е од нејадење, Лейло. Воопшто не внимаваш на себе, Керко. Стана мајка, се уште леташ во облаци. Вртоглавица да разберам. Но ти се струполи на земја заедно со топрак. Можеше да биде лошо. А господа чува. Утре ќе разговарам со твојот доктор. Добре што не си се одалечил многу, зете. Што ако не ја приметеше? Затоа што тој не успеа да го спаси топрак, ќе губиам тој човек. Доста! Ова е прва шлаканица која ти ја удирам. И последна. Оди си од оваа куќа. Не сакам да те видам пред очи. Тато, баки... Молчи! Како си можел да направиш такво нешто? Како можеше да не издадеш? Јас се грижев за тебе како за своје чедо. Те земав под своја закрила. Не те двоев од своите деца. Те нареков сине мој. Тато, баки... Не ми вели повеќе, тато. Јас повеќе не сум ти, татко. Ве молам, слушајте. Јас секогаш ти верував. Се радував на твоите успеси. Тагував на твоите неуспеси. Ти имаше посебно место во моето срце. Те израстам в треперејки над тебе. Те пратив во Америка. Те школував. Двоев од својата уста да станеш тоа што си сега, а ти... Што направи, Джихан? Што направи? Дарослава, те молам, кажи нешто. Како можеше на тоа прекло да му го направиш? Свесен ли си што направи? Не сакам веќе да те видам, Джихан. Никогаш повеќе не сакам да те видам, никогаш. Лела, те молам. Да, направив грешка, ама од љубов кон тебе. Ја слушна, ќерка ми. За тебе во оваа куќа веќе нема место. Ти веќе не му припаѓаш на ова семејство. Ти повеќе не си мој син. Оди си од оваа куќа. Губи се! Проклето нека е. Со кој образ да влезам натре? Со каков изговор да зазвонам на врата? Проклето нека е. Зошто не сакаш да разбереш, Мендерес? Докторот ништо поразлично нема да ти каже. Ништо не ми е. Керко, тогаш одмори се известно време, немој да работиш. Погледни се, не можеш да стоиш на нозе. Не можеш постојано да стоиш и да си го држиш детето во раце. Јас многу се исплашив да долела. Не грижи се, душо, мене ми е добро. Само за момент ми се стемни пред очите, ето толку. Штом си толку рамнодушна, тогаш е во ред. Но сепак, ќе разговарам со докторот, за да се смириме и ние. И јас ќе дојдам со тебе, Мендерес. Не знам дали треба да ја однесеме на некој друг доктор. Престанете веќе. Немојте да ми вршите притисок. Реков дека не ми е ништо. Не гледаш ли, Мендерес, дека сите се сумничави кога ти вака се однесуваш? Добро, миличко, добро. Каде ти е цуцлата? Веројатно паднала некаде надвор. Ке излезам да земам воздух, ми се смачи од вас. Добро, душичка, добро. Еве ја цуцлата. Ајде, ајде, душа мила.
Господе, те молам, помогни ми. Лела, добра ли си? Се изплашив кога се несвести. Што бараш ти тука, Джихан? Ја се знам. Вчера разговарав со доктор Бора. Знам дека си болна. Добро знам и што сакаш да направиш. Јас тоа не можам да го прифатам. Пушти ме. Не го пикај секаде носот. Се работи за мојот живот. Ниту ти, ниту било кој нема право да ми се меша во одлуката која ја донесов. Не смееш така да зборуваш. За мене ти си најважното нешто во мојот живот. Мораш да се лечиш. Джихан, те молам. Те молам, дозволи ми. Да бидам покрај тебе да ти помогнам. Ти мора да оздравиш, Лела. Спремен сум се да направам. Ако треба, ќе одиме и во Америка. Тие таму сигурно ќе те излечат. Многу сум загрижен за незината состојба, тато Баки. Порано, без разлика на се, мене ке ми ја кажеше својата мака. Сега ниту ми кажува, ниту ми дозволува да ја помогнам. Ни јас не ја препознавам ќерка ми. Пребрзо реагира. Брзо се нервира и веднаш почнува да плаче. Малку ли нешто и се случи, господине Баки, и попуштија нервите на девојката? Не, таа има некоја друга мака. Нешто ја тера да тагува. Ако знаеш нешто, те молам, кажи ми. Се колнам дека мене ништо не ми кажала. Сестра ми беше ваква и кога беше малечка. Многу е теновита. Не ги знае на сите проблемите, ама за своите не зборува. И штом ќе ја прашаме, веднаш ќе побегне. Ете, пак отиде надвор. Горет, не сакаш да лежиш во болница, не сакаш да земаш никакви тешки лекови, но има и други начини како да оздравиш. Види, Лела, знам дека има алтернативни методи за лекување. Например, еве има терапија со биоенергија. Ке се најде начин. Молчи, Джихан, молчи. Мора да има некој друго решение за твојата болест. Те молам, дозволи да ти помогнам. Те молам да замолчиш. Заборави се што се слушнал и се што знаеш. Ова е мој живот. Ти оди и живеј го својот. Остави ме да си го живеам својот живот како што сакам. Тоа не можам. Не можам. Јас тебе најмногу те сакам од се. Остави ги сега романтичните зборови. Нели сакаше да ти простам? После се што ми направи, можам да ти простам само под еден услов. Ке ми ветиш дека на никого нема да му го кажеш тоа што го знаеш. Ке ми се заколнеш, Джихан. Ке ми се заколнеш дека ќе ја чуваш тајната. Лела, немој да ми го правиш ова. Јас се ке направам за да оздравиш. Ако навистина ме сакаш, тогаш вети ми. За мојата болест нема никому да кажеш. Горет. Горет, Лейла. Се колнам дека нема да кажам на никого. Одам јас. Мендерас? Многу е студено. Да влеземе внатре. Ајде. Ти знаеш дека си еден дел од мене, нели? Нели е сосема природно да се грижам за тебе? Нервите ми се напнати во последно време. Прости ми што внатре ти се развикав. Викај, дери се. Прави што сакаш. Истури се, ама немој да молчиш. Те молам, споделија твојата мака со мене, Лела. Немој да има јас помеѓу нас. Оставам јас. Ете, тоа не знам да го направам. Ти добро го знаеш тоа. Многу те сакам. Ајде, да влеземе внатре. Душо, ке настинеш. Господја Асуман? Добро утро, Махир. Зошто се изненади кога ме виде? Дојдов да си го земам синот. Не ми беше кажано дека ќе дојдете, се извинувам. Да знаеше, тогаш немаше да ми дозволиш да зачекорам ниту во градина. Не бе, душо, нема потреба да се извинуваш. Ти мораш да го направиш тоа што ќе ти нареди Мендерес. Ти кого чуваш на оваа врата?
Децата веќе живеат заедно со мене. Оди, живеј си го животот. Нели ти досади да слушаш наредби? Нема да ви одговорам. Знам дека така од нервоза зборувате. Ништо не јадеш, синко. Не може тоа така. Не сум гладен, бабо. Добро утро. Добро утро, Асама. Добро утро. Хајати, да си одиме ли, синко, ако си го довршил појадокот? Јас не сакам додам во таа куќа. Те молам, немој да се однесуваш така. Ајде, стани. По пат ке разговараме. Јас не сакам да разговарам со тебе. Синко, ќе ме разбереш ако ми дозволиш да ти објаснам. Тато, јас сакам денес тука да останам. Оди горе и подготви се. Ќе правиш што ќе ти кажам. Но, тато... Мамо, ќе му помогнеш ли на Хајати да се подготви? Во ред, синко. Ти благодарам за поддршката. Јас и ти да поразговараме. Влези, седни. Добре дојде. Зошто ме повика Бора? Седните, молам. Знам дека не сакаш да слушнеш, но мора да разговараме за терапијата. Мислам дека многу јасно ти ја кажав својата мака. Не постои терапија за која можеме да зборуваме. Јас само се обидувам да те убедам. Се обидувам да те натерам да мислиш исправно. Жал ми е, ама секогаш нема да бидеш во оваква состојба. Симптомите ќе бидат потешки. Имам еден многу добар професор. Сакам и тој да го даде своето мислење. Без потреба се мачиш, Бора. Кажи ми, ако ја применам таа терапија, дали ќе ми биде подобро? Каква разлика има во тоа дали ќе бидам изгубена од лековите или од болеста? Лейла, ако мислиш дека болеста ќе остане ново ниво, многу се лажеш. Доколку не реагираме веднаш, може да биде многу доцна. Колку полош може да ми биде? Синоќа се струполив на земја заедно со син ми кој го држа в раце. Детето можеше да се повреди. Можев да му наштетам на своето дете. Ете, самата си кажуваш. Твоите одлуки не се врзани само за тебе, Лейла. Мораш да мислиш и на твоите близки. Наместо да и се предадеш на болеста, обиди се да се бориш против неа. Ова не го кажувам како медицинско лице. Туку јас те молам како твој пријател. Ти секогаш погрешно ме разбираш. Сега погледни што се доживуваш. Погледни ја состојбата на децата. Ни тие не сакаат Селим да биде покрајнив. Ти си многу добра мајка, но веќе секој почна да те обвинува. Може би ти тоа не можеш да го приметиш, но другите приметуваат. Децата се вознемирени. Знам, но не грижи се. Јас ќе успеам се да средам. Правам се што можам. Верувај ми. Јас сум спремен. Душо моја. Да си одиме ако веќе мораме. Добро, мило моја. Да си одиме. Бора, така е. Се согласувам со дијагнозата на пациентот. За жал, болеста напредува. А терапијата што треба да се примени во овој стадиум,
Што мислите за неа? Диагнозата е прилично касно утврдена. Јас мислам дека веднаш треба да се примени терапија. Господјо Лейла, телото на секој човек различно реагира на оваа терапија. Не можеме да ви дадеме целосна гаранција за резултатите од неа. Но во оваа состојба не смеете да испуштите ни немалата шанса. Рековте, шансите се мали, терапијата е тешка. Вие се играте со зборови, но јас добро ве разбрав што сакате да кажете. Знам дека не можам да оздравам. Јас самата преко интернет дознав се во врска со овие тумори. А вие ми предлагате своите последни денови да ги поминам под дејство на лекови и да бидам изложена на големи маки. Ќе има пропратни влијанија, но не смееме да ја запоставиме можноста дека терапијата може да биде успешна. Ја разбирам вашата реакција, но во овој стадиум нема друг избор освен медицинска терапија. Ти кого чуваш на оваа врата? Децата веќе живеат заедно со мене. Оди и живеј си го животот. Нели ти здосади да слушаш наредби? Ало, слободна ли си? Да не те вознемирувам. Јас малку сум збунет, па сакав да поразговараме малку. Добро, веднаш таму ќе се најдеме. Ја сега ќе го сменам, бака. Добро, сега и во ред. Благодарам. Господине Силим, мило ми е што повторно се интересирате за своите клиенти. Ви благодарам. Ми причинува задоволство кога ве гледам. Љубезен сте како и секогаш. После вежбањето, што велите да се напиеме по едно кафе? Секако, со задоволство. Приметувам дека потенцијалниот кандидат за ваша сопруга не е покрај вас. Пак сте се вратиле во арената. Сето ова е дел од мојот план. Тие твои планови не вредат за ништо. Секогаш треба да си има план Б, а ти сега си сведок на тој план. Планот се вика потера побегалецот. Сега јас ќе си седам, а Асуман ќе ја забар за целата работа. Треба да ја поправиш оценката по историја. Тоа е многу важен предмет. Не смееш така да оставаш, Бекерко. Мораш да учиш. Уште малку и дзвоното ќе зазвони. Ќе поминат најмалку 10 минути додека твојата разгалена сестра се прибере, така? Хајати, види, јас ти се извинувам ако сум те навредила. Верувај ми дека никогаш не сум помислила да ве разлутам ниту тебе, ниту сестра ти. Нормално е да се противиш, се уште не го познаваш, Селим. Но ако му дозволиш, верувај ми дека ќе го засакаш. А зошто јас треба да го сакам? Не сакам да биде заедно со него. Никој не треба да го земе местото на татко ми. Најде што бараше? Се уште не. Сакаш да ти помогнам? Благодарам. Нема да ти биде досадно? Треба да најдам уште неколку книги. Нема да ми е досадно, не грижи се. И јас ќе си побарам. Во ред. Arasında olmak isterdim. Bana düşen yokluğunda olmak.
Kendimi, kendimi bilemiyorum. Nerelere koysam, nerelere gizlesem. Kendimi, kendimi bilemiyorum. Понекогаш не можам да поверам колку си рамнодушен. Како целиот свет да се вртка околу тебе. Но внимавај, сам на себе ќе си ставиш сопка. Во овој миг, единствена сопка ми е детето што се наоѓа во твојот стомак. Знаеш ли кога плановите се реализираат? Кога ќе предвиди се? Според моите планови, ти веднаш мораш да се ослободиш од тоа дете. Внимавај што зборуваш, Селим. Ова дете е во моите планови. Почетокот не можев да го предвидам. Но крајот веќе си го имам испланирано. Што зборуваш ти? Какви мисли ти се вртат во главата? Додека ти предпоставуваш, јас ке си наплатам за се. За многу повеќе од колку што ти очекуваш. Во последно време ви се случија многу работи. Најпрво мојот развод со таткови, а потоа мене не ми дозволуваа да ве видам, па на крајот вашето преселување кај мене. Секако дека сте зашеметени. Ама, сето тоа нема никаква врска со Селим. Причина за сето ова се проблемите помеѓу мене и таткови. Залудно се трудиш, мамо. Ти реков дека не сакам да го видам него. Престани веќе да се обидуваш да ме наговориш. Бато, мислев дека повеќе нема да доаѓаш на училишта. Можна ли е такво нешто, Зехра? Брат ти нема да те остави сама. После ова никој тебе не може да ти наштети, Зехра. Хајати, не зборувај глупости. Те молам, престани да ја збунуваш сестра ти. Ајте, дојдете, си одиме. Каде ќе одиме? Најпрво ќе одиме да се најадеме, потоа ќе одиме во кино. Што велите на тоа? Јас сакам да одам дома и да цртам. Јас имам домашни задачи и треба да учам. Добро, тогаш да си одиме дома. Јас сакам едно еспресо. Нека биде дупло, ве молам. Во ред, вие што ке се напиете? Еден салеп со многу цимет. А, убава идеја. Се откажувам од еспресото. И јас сакам салеп. Да, господи. Ви благодарам. Кога бевме деца, тетка Сада кад во зима ни правеше салеп. Таа ни велеше... Пиете за да се стоплите, потоа да заспиете и убаво да сонувате. Одамна не сум пиела. Што купи ти? Книга. Но не е за мене. За кого е? За тебе. Зборови на љубовта. Ова за мене е многу посебна книга. Со години ми стои веднаш до креветот. Од каде знаеше? Денес ти спомнала за ова? Не знаев. Предпоставував дека веќе ја имаш, ама ете, сакав да ти ја подарам тебе. Многу ти благодарам. Најблизок пат помеѓу две срца се две раце кои се испружени една кон друга и кои од време на време се допираат со врвовите на прстите. Јас многу, многу се израдував. Повторно ти благодарам. Повелете. Сакате уште нешто? Ви благодарам. На здравје. И јас имам еден подарок за тебе. Еден филм кој многу го сакам. Love Story.
Ти благодарам. Много. Ајде, да не ти се олади салепот. Пи за да се загрееш. Може би убаво ќе сонуваш како што вика да садакат.